Почитувани, денес откриваме нови факти за бизнисите на Зоран Заев и Венко Филипче во Дубаи. По сведоштвото од страна на Томе Аврамски, поранешен соработник на Зоран Заев, дека во Дубаи Заев гради 42 катница, а дополнително со Филипче имаат станови во друг објект, од СДС молк на темата и крици на беспомошност. ВМРО-ДПМНЕ веќе долго време говореше дека во јавноста Заев и Филипче имаат златни визи за Дубаи, а за истите и самите потврдија, но не кажаа на кој начин ги добиле. По се изгледа, стекнувањето на златна виза е поради влог во недвижности. Иако Филипче призна дека златната виза е последица на работен ангажман во некаква си болница во Дубаи и вети дека тоа ќе го докаже, јавноста не виде никакви документи. Јавно го прашуваме Венко Филипче, каква е неговата улога во изградбата на 40 катницата на Заев, за која сите слушнавме сведоштво? Дали златната виза на Венко во Дубаи е резултат на тоа што Венко Филипче е бизнис партнер на Заев во градење на згради? И од каде му пари на Венко за да си дозволи толку голем влог со оглед на тоа дека тој самиот кажува дека има досега работено како доктор и како пратеник? Дополнително, Филипче треба да одговори на чие име се води станот за кој Томе Аврамски вели дека е во негова сопственост. Почитувани граѓани, додека Венко и Заев продаваат грижа, морал и достоинство во државата, од друга страна гледаме како се расфрлаат со милиони за изградба на 40 катница, и тоа не било каде, туку во Дубаи. Го повикуваме јавното обвинителство да го истражи случајот. Ви благодарам.